Според стар рецепт за квалитетна градба на куќа се користи камен и дрво. По возрастните велат со ваков материјал куќата ќе стои по еден век. Докази за тоа се старите куќи кои денеска може да се забележат во Крушарското мало во општина Кочани, некои од нив во распаѓање, други заштитени, но сите тие се обележи на 19-тиот век. Архитектот Сане Гицов се сеќава на ова мало и на оваа улица како една од најурбаните средини на Кочани во тоа време. Велам дека е тоа едно од постарите урбани средини на Кочани, бидејќи од овде е бил главниот сообраќај преку паркот до Стришанско мало, па потоа е било правецот према Штип. Од овде на надолу, под негде кај шо е гимназијата, кај шо е судот и тие, тоа беа бавчи и неурбана, односно неуредена средина. Последни објекти кои на овој дел од улицата Кеа викам од овде натаму 22 октомври, така ја најдолго памнам и нема да погрешам без разлика дека сега има друго име. Значи, ако 22 октомври е била една сообраќајна артерија која за нас кочанчани е било врска помеѓу сите поголеми градови од исток, Делчево, Виница, Берово и така натаму, и да врват кон Штип, точно преку оваа улица врвеа, минувале. Денеска оваа улица не представува најурбана средина во Кочани, ниту пак главна сообраќајна артерија, но е заштитен знак на овој дел од градот. Начинот на кој се изградени и поставени куќите, материјалот кој е употребен, зборуваат многу повеќе за времето на нивно создавање. Сите овие куќи биле во едно поприлично важна улична артерија и сите си имаат концепт, да не речам исти, освен за објектите кои се градени после војната, односно после 48, 49, 50 година на наваму, до 63, 64, 65 има втор карактеристичен вид кај што се градат тие објекти, додека пред 48 сите овие објекти од овде на натаму што ги гледате, градени се во традиционална народна градба, која има карактер со тоа што користе само градежни материјали од непосредното обкружување. Зид од камен, зиден во калов малтер, кој на секој приближна мера меѓу метар и метар и пол, добивале хоризонтални дрвени елементи кои овозможувале да не дојде до расширување на зидот во погорните мери, а со тоа да биде подолготраен, значи да може да издрже подолги години, бидејќи дрвото не дава да се било какви механички или пластични деформации направат на тој зид. Посебно горниот дел од објектот тука се забележува дека е обработен со калов малтер, кој е мешан со слама, за да може да лепи подобро за фасадата и да трае подолго. Луѓето кои претежно се занимавале со земјоделие најдолу чувале стока, а првиот кат бил чардак, односно тераса преку која се влегувало во просторот за преноќување. Архитектонски куќите малку се разликуваат, меѓутоа функцијата и начинот на градба бил ист. Тоа е традиционалната бондрук конструкција која во приземје е од камен, додека катот е од вертикални и хоризонтални дрвени столбови кои тргаат од прагови врз кои леже гредоред, а на праговите се подкреваат столбови со косници и хоризонтални греди и завршува со венец. Тие градби, кога ќе завршат на венецот, се става повторно гредорет и се кове кровна конструкција на повеќе води, заради тоа што така е по традиција и така е полесно отколку да прават и калкански дзидови кои како елементи на
архитектонски елементи од поново време се забележуваат кај некои куќи, што тука ќе ги сретнеме вака во ова кратка прошетка по улицата 22 октомври и ќе го забележиме тоа. Денеска, доколку минувате по улицата 22 октомври во Кочани, како што ја кажа Гицов, ќе забележите невообичаен и единствен изглед, попločена со коцки и околу стари куки, изглед како 19 век.